Додека една третина од граѓаните тоне во сиромаштија, додека луѓе со посоодветно образование со години чекаат вработување, блиските на функционерите од ВМРО-ДПМНЕ се безобразно привилегирани. Блиски на функционерите на ВМРО-ДПМНЕ, што туку дипломирани, се вработуваат во државни институции и тоа без јавен оглас, како институциите да се нивна приватна своина. Имено, синот на битолскиот пратеник Зоран Илиоски неодамна е вработен како приправник во СВР Битола и тоа без распишување на јавен оглас. Со Законот за внатрешни работи, кој налага дека вработување без јавен оглас е можен само за овластени службени лица и стипендисти на Министерството, токму синот на Илиоски ја имал привилегијата за работа. Но згрижувањето на блиските на Илиоски не завршува тука. Актуелниот пратеник, за време на неговото директорување во јавното претпријатие Водовод, го вработи и својот брат, а неговата сопруга работи како раководител во Агенцијата за електронски комуникации. Не е проблемот дали децата на функционерите од ВМРО-ДПМНЕ имаат право на работа. Проблемот е што сите треба да имаат подеднакво право. Сите се нечии деца. Затоа на Македонија и се неопходни промени. По демократските промени, новата демократска влада предводена од СДСМ ќе ги департизира институциите и секој млад човек ќе добие подеднаква шанса за вработување. Младите иднината ќе ја градат во Македонија и за Македонија.